Почитувани гледачи, ги гледате регионалните вести. Почнуваме со најавените содржини. Гостивари дел од околните населени места од 2 часот и 30 минути по полноќ останаа без електрично напојување поради пожар и експлозија во трафостаница. Допрва ќе се утврдува причината за пожарот. Поради пожар и експлозија во трафостаница, гостивари дел од околните населени места од 2 часот и 30 минути по полноќ останаа без електрично напојување. Дефектот на главната трафостаница Гостивар 1 набрзо е саниран, пошто во поголемиот дел од градот е нормализирано снабдувањето со електрична енергија. Во 2 часот и 30 минути по полноќ настанат пожар и експлозија во трафостаница Пожарен дом, 20 киловолти на крос 0,4 киловолти. Среден напонски дел е изгорен во трафостаницата, при што настанат е и дефект во трафостаницата, главната трафостаница Гостивар 1 на 110 киловолтно ниво, од каде што се напојува градот Гостивар и дел од околните населени места. Веднаш диспетчерскиот центар успеа да врати напојување во сите трафостаници, воспоставена нормално снабдување, освен на опожарената трафостаница и уште една трафостаница која не е собственост на ЕВА на Македонија, тоа е трафостаницата Гетро, од која се напојува трговскиот центар. Само овие две трафостаници во моментот се немаат напојување, се острануваат последиците од пожарот, се испитува што точно е настанат пожарот во трафостаницата. Екипите работат цело време да се воспостави што побрзо нормално снабдување со електрична енергија од оваа трафостаница. Како што потенцираше портпаролот Ковачевски, причината за пожарот не е од надворешен фактор, а допрва ќе се утврдува што го предизвикало. Агенцијата за катастар на недвижности денес организираше отворени денови во општина Јегуновце. Граѓаните имаа можност да се посоветуваат со стручните тимови за сите имотноправни проблеми со кои се соочуваат. Жителите на општина Јегуновце денес имаа можност да се посоветуваат со стручни тимови за сите имотноправни проблеми со кои се соочуваат. Во рамки на акцијата «Отворени денови со катастарот» на Агенцијата за катастар на недвижности. Предноста на овие средби е што на лице место досега се решени 30% од проблемите на граѓаните, а на останатите им се дадени насоки за нивно решавање. Ја станува традиција да Агенцијата за катастар и недвижности и општината, службите на агенцијата заедно со службите на општините застават на располагање на граѓаните, истите да дојдат да ги искажат своите имотноправни проблеми што ги имаат од областта на катастарот, што ги имаат од областта на градежното земјиште, управувањето со земјиштето кое што е во надлежност на општината и на едно место да ги добијат сите потребни информации, се со цел да ги спроведат да се ги решат своите имотноправни проблеми. Агенцијата за катастар и недвижности веќе 8 година поред ја спроведува оваа акција и од почетокот на оваа акција која започна негде од септември, па еве се уште трае и ќе трае понатаму додека има интерес од градоначалниците, од граѓаните. Имаме оваа акција посетиле преку 7100 граѓани, мислите преку 30% на лице место им се решени проблемите, за оние другите проценти останува тоа да на граѓаните им се даде најдобар можен совет, најдобра можна насока да ја обезбедат неопходната документација која што им недостасува и истата потоа да ја донесат во катастарот се социјалистиот да биде запишан. Морам да искажам огромно задоволство, бидејќи соработката со Агенцијата за катастар на недвижности на највисоко ниво, секогаш успеваме, значи со нивна помош, да одговориме на предизвиците што согласно законската регулатива цело време се подобруваат и мислам дека катастарот е еден од најдобрите институции што е електронско покриен во Република Македонија и ние како локални самоуправи, конкретно општина Јегуновце, тој тренд го пратиме. Акцијата «Отворени денови со катастарот» се спроведува 8 година поред и има за цел да се подобри соработката со граѓаните. Регистар на адреси треба да создаде Агенцијата за катастар на недвижности, со што сите објекти треба да добијат свои адресни податоци. Системот ќе биде како оние во Европската Унија, а катастарот веќе има формирано еден сличен регистар на недвижности.
Агенцијата за катастар на недвижности во рамки на своите програмски цели до 2019 година треба да изготви регистар на адреси, што е норматива за усогласување на оваа област со стандардите на Европската унија. Овој адресен регистар ќе придонесе да не се јавува неколку деценискиот проблем повеќе луѓе да имаат една адреса. Адресниот систем во Република Македонија е оној адресен систем кој што е наследен од поранешна Југославија. Тој систем подразбира да преку 90% од селата да немаат адреси. Граѓаните се запишуваат на една адреса, тоа не значи дека сите живеат во еден објект, напротив, секој живее во својата куќа. Но немањето на адресен регистр го прави тоа да изгледа како некој да живее во една иста куќа, што не е точно. Комплетирањето на процесот на легализација на нелегалните објекти е важно за формирање на регистарот. Тоа се случува и во градовите, пред се во оние делови каде што имаме диво градби. Каде што не било возможно, согласно сегашните прописи, да се добие број на објект, бидејќи за да се добие број на објект мора да биде објектот легален. Затоа многу голем број на граѓани се запишуваат на една адреса која што е легална, а сите ја преземаат таа адреса. Неслучајно Европската унија од 2014 година донела ваква спецификација, затоа што оваа ситуација не е само во Македонија, туку е секаде низ Европа. Согласно оваа спецификација, цела Европска унија треба да си согласи адресите. А тука се вклучува и Република Македонија. Работата е почната до 2019 година. Република Македонија ќе добие нов, современ адресен регистр согласно европските директиви. Од лани во Македонија, согласно ЕУ стандардите, функционира регистарот за цени за купнини на недвижности. Во иднина треба да има и регистар на општинско градежно земјиште. Регистарот на цени за купнини е првиот кој што е веќе направен и во 2015 година истиот го ставивме во употреба и во него преку 20.000 трансакции веќе се регистрирани на закупи и на закупи и продажби и на тој начин овозможивме на поголема транспарентност на пазарот на недвижности бидејќи секој граѓанин што сака да купи, сака да продаде определена недвижност, сега може да пристапи на веб страната на катастарот и за локалитетот кој што го интересира може да провери дали има веќе случај некој договор за закуп или некоја купопродажба и да види по која цена е истата. Вториот регистар кој што Агенцијата за катастар на недвижности го прави, тоа е регистарот на градежно земјиште. Тука имаме огромна соработка и со општините, бидејќи знаете, урбанизмот е во надлежност на општините. Општините се тие кои што ги носат урбанистичките планови, а истите треба да завршат во овој регистар на градежно земјиште. Овој регистар планираме, тој е во завршна фаза, планираме да почне соработа некаде на почетокот од април оваа година. Уште 5 дена до истекот на рокот за поднесување данучна пријава во Управата за јавни приходи. Од УЈП ги повикуваат граѓаните да ја исполнат оваа законска обврска. Во спротивно следат казни. Досега во регионалната дирекција на УЈП Тетово годишни данучни пријави поднеле 17.500 граѓани. На неколку дена пред истекот на законскиот рок за исполнување на законската обврска за поднесување на годишна данучна пријава за персонален данок на доход, сакам да ја запознаам јавноста дека до денеска Управата за јавни приходи, Регионална дирекција Тетово, има примено некаде околу 17.500 годишни данночни пријави. И со оглед на тоа што остануваат уште 5 дена до крајниот рок 15. март, ние очекуваме граѓаните поинтензивно да пристапат кон исполнување на својата законска обврска. И очекуваме да бројката стигне некаде околу 30 до 35.000 годишни данночни пријави. Во оваа прилика сакам да ги подсетам сите граѓани дека во законска обврска се да поднесат годишна данночна пријава оние граѓани кои што остварили дополнителни приходи, односно приходи кои што се вон плата, пензија, приход од вршење на самостојна дејност или приход остварен од вршење на земјоделска дејност. Кратко да ги подсетам сите граѓани дека под други дополнителни приходи спаѓаат категорија на приходи кои што граѓаните ги оствариле по основ на приходи од издавање на движен и недвижен имот под закуп, приходи кои што ги остварили по основ на авторски права или право од индустријска собственост, приходи остварени по основ на исплатени дивиденди, приходи остварени како капитални добивки од продажба и учество во капитал и недвижен имот,
приходи кои што ги остварили од работа во конзуларни представништа, во работи на амбасади. Исто така приходи и карактеристика и за извината година, има голем број граѓани кои што имаат остварени приходи, остварени преку интернет, значи приходи од е-трговија, од услуги извршени преку разни специализирани страни што ги има на интернет. Има приходи дел граѓани остварувани по основ на поставување на реклами на собствен интернет простор, разни спортски прогнози, дојави на типови преку интернет. Значи и оваа група на граѓани ќе треба да ја исполнат законската обврска и да поднесат годишна даношна пријава. Управата за јавни приходи ги повикува сите граѓани да не го чекаат последниот ден, за да избегнат гужви и нервози, евентуално нејасноти кои ги имаат при пополнување на годишните даношни пријави. И како информација за сите кои што се во врска да поднесат годишна даношна пријава, дека Управата за јавни приходи работи двосменски, секој работен ден до 18 часот, а исто така и во сабота работното време е од 8:30 до 14 часот. Освен лична достава на годишните даношни пријави, сите кои што се регистрирани преко нашиот етак систем, истото може да го достават електронски. За оние категории на граѓани кои што се со место на живење, со место на престој во Тетово, значи има категорија на студенти, истото можат да го сторат во контакт центарот во Скопје кој што се наоѓа во градскиот трговски центар. Истото можат да го сторат и по пошта. Само апелирам да истото го сторат што побргу, да не го чекаат последниот ден. Доколку граѓаните не ја исполнат својата законска обврска, а биле во обврска да пријават дополнителен приход, законодавецот има предвидено и казнени мерки. Глобите се движат за физичките лица, значи за граѓани, во висина од 100 до 200 евра во денарска противредност. Пет лица се повредени во сообраќајна незгода која се случила на улицата Кузман Јосифовски Питу во Тетово. Според полициските податоци, минатиот месец се случиле вкупно 44 сообраќајни незгоди. Пет лица се здобиле со телесни повреди при судир на два автомобили. Сообраќајката се случила завчера вечер околу 21 часот и 30 минути на улицата Кузман Јосифовски Питу во Тетово. Во неа учествувале две патнички возила, Форд Ка со германски регистарски таблици, управувано 43 годишен тетовец, Ирен Омега исто така со тетовски таблици, што го управува 47 годишен жител од Тетово. Во незгодата повредени се двајцата сопатници од Фордот и тројцата од Реното, кои биле пренесени во Тетовската клиничка болница. По извршениот увид се утврдуваат причината и се друго поврзано со незгодата, во која вкупната материјална штета се проценува на 50.000 денари. Според полициските податоци, минатиот месец во Тетово и Тетовско се случиле вкупно 44 сообраќајни незгоди или една помалку во споредба со истиот период лани. Во нив нема загинати лица. 4 завршиле со тешки, 15 со телесни повреди, а во 24 причината е само материјална штета. Најмногу незгодите повторно се случиле во населени места, додека преостанатите 17 биле на отворен пат. Сообраќајно најризични и натаму остануваат Тетовските улици, Илинденски, Видоја, Смилевски, Бато, потоа регионалниот пат Тетово Пирог и автопатот Гостивар Тетово Скопје. Најчести причини во периодот за кој станува збор се неприлагодена брзина, односно пребрзо возење, недавање првенство и недржање растојание. Во овој период регистрирани се 7 излегувања, односно излетување од коловоз, како последица од неприлагодување на брзината според условите на патот, односно пребрзо возење. 8 несреќи биле предизвикани од животни. Најбројни меѓу животните предизвикувачи на незгодите биле кучињата бездомници, кои неконтролирано се движеле пред се по автопатот Гостивар Тетово Скопје. Минатиот месец откриени соодветно санкционирани 1493 различни видови прекршоци, поради што и 113 возила и 240 возачи склучени се од сообраќај. Во овој период утврдено дека 116 лица управувале без возачки дозволи, 15 алкохолизирани, 89 возачи почетници, 14 со изречени забрани за управување и 6 со несоодветна категорија.
Преговорите за реформи во медиумите со политичките работни групи не е возможно да продолжат на начин на кој досега се одвива, се наведува во денешната пишана изјава на европскиот посредник во преговорите Питер Ван Хауте. Земајќи го во предвид интересот на јавноста за преговорите за медиумите во рамки на политичката работна група, ве известуваме дека во овој момент за жал не е возможно да продолжат средбите за медиумите во форматот во кој досега се одвиваа преговорите, каде се обидовме да постигнеме консензус по различни предлог амандмани. Во секој случај се уште разгледуваме различни алтернативни опции за да се дојде до согласност помеѓу релевантните страни, стои во соопштението од канцеларијата на Ван Хауте. Со 404 гласа за, 74 против и со 29 одсутни, Европскиот парламент денеска ја усвои резолуцијата за Македонија, што ја поднесе европратеникот и известувач за Македонија Иво Вајгл. Документот што беше усвоен денеска во Страсбур содржи уште една седма поред препорака до Советот на Европа за почеток на преговори со Македонија за членство во Европската Унија. Сепак препораката е условена. Во документот се наведува дека земјата мора да излезе од сегашниот политички чорсок, како да одржи фери демократски избори што е можно побргу, да се врати на патот за спроведување реформи за да се отстранат сите пречки за почеток на преговори за влез во Европската Унија. Мигрантите и бегалците кои престојуваат во импровизираниот камп и домени на грчко-македонската граница мора да прифатат дека границата е затворена и да се преселат во организираните прифатилишта, изјави грчкиот министер за јавен ред и заштита на граѓаните Никос Дендиадис. Тој додаде дека неговата земја може да обезбеди подобри услови за нивно сместување во други кампови оддалечени на десетина километри од Идомени. Министерот Дендиадис изјави дека на мигрантите ќе им бидат дадени летки со пораката, нема надеж дека ќе го продолжите патот на север, затоа дојдете во камповите каде што ќе ви обезбедиме помош. Над 14.000 мигранти и бегалци престојуваат во шатори во кампот кај Идомени. Во овој момент во Грција се заглавени над 36.000 мигранти. Турција нема да ги прими назад мигрантите кои веќе се наоѓаат на грчките острови како дел од предлогот за договор кој во понеделникот беше разгледан со европските лидери, изјави денеска турскиот министер за евроинтеграција Волкан Бозгар. Турскиот предлог не се однесува на мигрантите кои сега се наоѓаат на грчките острови, истакна Бозгар. Тој нагласи дека при оваа реадмисија ќе станува збор за десетици илјади лица, а не за милиони. Полскиот уставен суд прогласи за неуставни низа мерки и прописи на новата влада на премиерката Беата Шидло. Одлуката е донесена под водневно заседание на судот, иако владата навести дека нема да ги прифати одлуките на уставните суди, што според правни експерти на кои се повикуваат медиумите во Варшава представува вовед во уставна криза. Со измените зголемен е бројот на членовите на судот на 15 и доизбрани се суди и блиску до владачката десна популистичка партија. Северна Кореја денеска во водите на Јапонското море истрела две ракети со краток дострел како реакција на започнатите воени вежби на Јужна Кореја и САД, соопшти генерал штабот на Јужнокорејската армија. Според Јужнокорејскиот генерал штаб, истрелувањето на ракетите представува воена провокација која одрас на фрустрациите на Пјонгјанг поради неколку неделните заеднички воени маневри на САД и Јужна Кореја. Пред една недела Северна Кореја во водите на Јапонското море истрела 6 ракети со краток дострел со калибар од 300 милиметри. Денес имавме облачно време со повремени врнежи од дошт. Утринската температура се движеше од минус 7 до 5 степени, а дневната од 6 до 12 степени. Според метеоролозите, утре времето ќе биде променливо облачно со сончеви периоди. Утринската температура ќе се движи од 1 до 6 степени, а дневната од 9 до 13 степени. Почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Имајте пријатна вечер.